Во една од претходните емисии, Исламската верска заедница и Македонската православна црква ми ветија дека ќе организираат меѓусебен заеднички спортски надпревар во кој ќе учествуваат свештеници, имами, но и млади христијани и муслимани. Тие ги остварија своите ветувања. Затоа, оваа емисија ја посветувам на религијата и спортот. Погледнете го фудбалскиот надпревар заедно со мене. Фудбалскиот надпревар е овде во Тетовско, во спортската сала во Лешок. Ме чекаат двајцата капитени, отец Маријан, Муамар Весели. Како сте? Да. И благодарам што прифативте да одиграте еден спортски надпревар меѓу двете најголеми верски институции во Македонија и особено ми е драго што овде ќе видиме и млади и муслимани и христијани кои што ќе играат меѓу себе еден спортски надпревар. Сега да ја прашам, дали мислите дека ваков тип на дружења се добри за воспоставување една добра комуникација и еден позитивен рефлекс, фидбек пред се кон младите во Македонија? Се самиот чин што тука сме присутни и уште од почетокот, како што сте запознаати дека ова е одлука и на Раисул Улема за сите овие заеднички емисии, да ја докажеме вистинската слика на исламот, а од спротивната страна да ја покажат вистинската слика на православието и христијанството, дека луѓето тука ние вековно во овие наши краишта сме живееле, едни покрај други, едни со други. И овие активности, особено овој денешен надпревар, тука уште еднаш го кажува дека буквално верската толеранција во највисоко ниво помеѓу муслиманите и христијаните во Македонија. Таква толеранција имало, такви разбирање имало, таков заеднички живот имало и така ќе остане за секогаш. Со вакви настани, со вакви спортски активности би било еден плюс за и младиве да почнат да се дружат и да го живеат тоа што нашите предци го живееле заеднички на овие простори. Јас сакам овој надпревар да го изиграме без официјален судија. Јас ќе бидам неформален судија. Не сакам да има некој трета страна како медијатор. Уште на почеток го вевме на страна дека помеѓу верските заедници во Македонија не е потребна медијација и нема да ни биде потребен ни судија, тука после знаеме да се разбира. И сакам на крај да ви кажам дека резултатот на крај нема да го бројам во бројки. За мене резултатот од овој надпревар сакам да биде позитивниот рефлекс и сигналот за меѓусебна почит пред се меѓу муслиманите и христијаните во Македонија, а тоа кој колку гола ќе прими и кој колку гола ќе даде, нема да ми биде важно. Вас би било важно тоа? Помислам дека со овој надпревар ние заеднички, Исламска верска заедница и Македонска православна црква, го дадовме голот на тие што не го разбират исламот и христијанството. Отец Маријан? Баш така. Победници сме, значи, ние Добро. заеднички сме победнички против тие што на било кој начин сакаат да не или раздвојат или скараат. Ајде. Подготовката на овој надпревар воопшто не беше тешка. Целата организација со задоволство ја преземаа самите представници на ИВАЗ и на МПЦ. За ова дружење свештеници имами дојдоа и од Скопје, и од Тетово, и од Гостивар. Од играта гледам дека и тие, како и јас, со голема искреност се овде. Правото изненадување со кое се соочив беше кондиционата подготвеност. Јас имав друга перцепција за имамите и свештениците.
а тие ми докажаа дека моите мислења се само дел од секојдневните предрасуди. Браво, можам да кажам дека присуствував на вистински пријателски надпревар, во кој головите никој не ги броеше. Тие не беа ни важни. Јасно е дека тие денеска се дојдени овде за да испратат искрени пораки. Добро, може ли спортот да ги привлече младите за меѓусебна подобра комуникација, да биде нешто, елемент кој што може да биде обединувачки после, речеме, овој денешен надпревар кој што вие заедно го изигравте? Па за овој надпревар ја би можел само една работа да кажам. Тоа е дека се докажавме дека верските заедници, односно свештениците на двете верски заедници, верските лица имаат одлична кондиција и знаат да ги водат работиве и со таа кондиција ќе ги продолжат работиве. Од друга страна, тоа што беше повеќе од очигледно, успеавме и двете страни да дадеме голови, тие голови им ги посветуваме на сите тие кои имаат предрасуди и не го сакат животот. По старите времења било со животот бил некој подобар од оној што е денеска. Точно е тоа порано. Мислим, здружението помеѓу младите па и помеѓу старите беше на повисок ниво. Зборот спорт, само од зборот, се разбира дека се работи за нешто што е фер, што ги приближува луѓето. И овај надпревар денеска што беше, ја најпрво го поздравувам тие што ја предузела оваа иницијатива и мислим дека со ово ние погаждаме денеска дека младите, еден од начините што може да се приближуваат меѓусебно е спортот и дај Боже да биде овој као почеток, па понатаму да биде традиција. Благодарност кон организаторите за тоа што не почестија првата топка, ја и колегата да ги ставиме во игра. И тоа покажаме дека двојца бевме фудбалери добри. Да. Најдобри фудбалери беше. Спортот е голема работа, здраво тело, здрав дух. Тоа треба сите да го сватат подеднакво. Иначе, во минатото, како што ви беше прашањето, ние од секогаш сме контактирале, не на спортски терени, него сме контактирале со средби, со свештениците од исламската заедница, со градоначалникот на времето, сме имале средби, сме имале соработка, сме имале се она што е корисно и за во иднината. Со овој гест денеска што е направен, сметам дека ќе имаме некој прогрес. Докажавме ние нели со оваа иницијатива, со оваа дружба, дека верските лидери на двете верски заедници се обединети, така да им покажавме на другите како треба и тие да бидат обединети, на сите заедно, кон подобро утре. Мислите дека младите генерации може да ја разберат оваа слика денеска што ни го направи? Па мислам дека можат. Мислам дека можат и треба да ја разберат. И како што доликува на еден пријателски надпревар, не одминливте кафе муабетот за најдобрите моменти, најубавите голови и за пропуштените шанси во играта. Од спортската сала во Лешок заминав со искрени позитивни чувства. Длабоко во себе верувам дека, иако различни во верските учења, иако секој ревносно ја чува својата вера, сепак овие имаме и свештеници, многу добро ја сваќаат нивната општествена одговорност. Нивниот пример ме поттикна да продолжам со мојата потрага. Како функционира спортот во мултирелигиска Македонија?
решив да го посетам фудбалскиот клуб Шкендија во Тетово. Знам дека тоа е клуб доминантно со играчи муслимани. Сакам да ја видам политиката на клубот за религиската припадност на играчите. Кај нас имаме играчи од сите националности, од многу држави. Мнозинството кај нас значи сме албанци и муслимани, но тоа не треба да значи ништо да не ги поштуваме другите нации. Ние веруваме у Аллах, што го кажувате вие, у Господ, и нормално пред секоја утакмица играчите, ја и сите муслимани, значи, бараме и се молиме на Аллах да ни даде, значи, као прво здравје и што успеи, значи, среќа и други работи. Истото го има и кај другите нации, значи, пример, кај македонците или православни или што се, без разлика у која вера припаѓат, значи, они го имат, се крстат или нешто друго. Тоа е, значи, секој ги има своите начини и права и ние тоа го респектираме максимално као Шкендија. Од разговорот со тренерот јасно е дека во овој клуб има место и за фудбалери христијани. Важно е да ги слушнам и нивните ставови. Како е да се игра во клуб со мнозинство муслимани, со сите нивни традиции, обичаи и верски принципи. Луѓе сме, нема тука никакви поделби. Функционираме најнормално, значи кога се празниците од страна на муслиманското да ги почитуваме и од страна на христијанското. Во фудбалот значи многу. Поготово пред големи и важни утакмици каде што знаеме пред утакмицата поголемиот дел кај што се муслимани, кај што си одбележуваат својот дел тој муслимански, кај што се клањаат и кај што го почитуваат тој дел за еден успех на таа утакмица. Така и ние одиме, значи, во црква пред таа важна утакмица да се помолиме и да биде све во најдобар ред за време на таа утакмица. Разговорот ми беше доволен мотив да посетам и фудбалски клуб во кој најголем дел од играчите се христијани. Затоа од Тетово се вратив во Скопје, во фудбалскиот клуб Вардар. Со генерации наназад Вардар имал фудбалери од сите верски заедници, така да никогаш немало никаков проблем што се однесува до фудбалерите меѓу себе. Чак напротив, значи редовно на празниците, ние кога имаме дали е Великден или Божик, секогаш носиме јајце за фудбалерите од другата верска заедница на муслиманите, така да и они на нивните празници, значи на Рамазан Бајрам, на Курбан Бајрам исто така ни носат баклава, што е едно меѓусебно почитување. И пак ќе кажам, значи религијата е таа која треба да ги спојува луѓето и ние во Вардар функционираме беспрекорно на таа тема што се однесува. Во принцип, во фудбалот, на фудбалерите животот многу е, како да кажам, стресен, напорен, пон со притисоци и тие мора некаде таа духовна чистота да ја бара, така да јас познавам многу меѓу кои сум и јас фудбалери, бивш, сега сум помошник тренер, кои редовно сме оделе во цркви, значи духовно сакаме да се просветлиме, што се вика, духовно да се чистиме, така да мислам дека религијата и спортот идат заедно, тоа не е никаков проблем. Како и во Шкендија, и овде ја побарав другата страна, да видам дали и тие се на истата страна. Доволен мотив за разговор и со фудбалерите од исламска вероисповест. Иако не сум единствен муслиман во ФК Вардар, за мене не се чувствувам некако различно од другите, пошто нема некоја разлика меѓу мене и другите како што се православни. Не само спортистите, значи и обичните луѓе, значи ја почитуваат секоја вера. Значи и ние така треба да ја почитуваме секоја вера, секој има слобода во што да верува, значи. Иако муслиман албанец тука у ФК Вардар, значи нема некоја разлика меѓу нас, тие ми ја почитуваат мојата вера, ја ги почитувам верата, значи на православните, значи нема некоја разлика. Тие се радуваат може на мојата на пример за Бајрам и јас се радувам за Великден што го слават православните. Слушнав и видов две позитивни приказни за два фудбалски клуба, но овие приказни не ми се вклопуваат во мојата, но и општествената перцепција на реалната слика.
Затоа решив да поразговарам и со моите колеги, спортски новинари, за кои мислам дека ќе ми откријат нешто што мене ми недостасува во оваа сторија. Генерално, ако мислите на влијанието на религијата во спортот, однесувањето на спортистите, мислам дека спортистите и спортот во Македонија се над односите во државата, каде што мислам дека тие меѓуетнички и религиски односи се многу поистакнати отколку во спортот. Сега кога некоја работа фигурира во едно општество, во една држава, сигурно дека тоа се рефлектира и на останатите групи, дали е тоа спорт, музика, култура и се едно. Меѓутоа, мислам дека во овој момент спортот во Македонија е над тие влијанија, добро се носи, иако постои опасност да биде злоупотребен. Се сеќаваме ние во историјата на многу работи каде преку спортот дошло до многу по-лоши односи во општествата, дури до распад на држави, како што тоа се случи, например, со СФР Југославија, каде фудбалот беше тој показател дека нешто се случува, не е во ред. Ако се сеќавате на оној надпревар Динамо Црвена звезда во Загреб. Улогата на религијата е голема и во самиот развој на спортот, земајќи ја целата историја на еден развој на спортот не само во Македонија, него во целост во целата историја на спортот во светот, религијата има одиграно голема улога. Секогаш имаме создавање на едно јадро, на едно ткиво во кое се соединуваат различни религии за постигнување на една единствена цел. Значи, единствената цел која е? Единствената цел на спортистите е да победат, а единствената цел на религијата е да ги сближи народите. Затоа што сите веруваат во едно, веруваат во Бог, а значи спортистите веруваат во добри резултати. Клубовите генерално не се заштитуваат на етнички поделби, да кажат дека овој ќе биде чисто македонски, овој ќе биде чисто етничко албански клуб или ромски или нешто слично. Значи во националната репрезентација настапуваат фудбалери од различни религии, од различни етноси, и можем да кажем дека со гордост го носат дресот на нашата репрезентација, дека даваат максимум. За мене, например, јас сум бил фрапиран од односот на еден Артим Шакири кога играше за националниот тим. Тој беше толку изгорен за успесите на нашата фудбалска репрезентација, толку ги мотивираше своите соиграчи и мислам дека беше еден пример како треба да се игра за националниот тим. И денеска овие помладиве што играат, младата фудбалска репрезентација се пласира на европското првенство. Тука имаме исто на фудбалери кои доаѓаат од различни етнички групи, меѓутоа сето тоа функционира како еден братски однос, еден однос се гине секој еден за сите за еден, и мислам дека тоа беше една од причините што Македонија се пласира на европското првенство во Полска, кое сега ќе се одржи во јуни. Токму таквите спортски клубови, особено оние фудбалските, имаат најголеми резултати постигнати токму оние кои што се мултиконвенционални, во кои членуваат фудбалери од повеќе верски заедници, и еден од таков пример е работнички, бившата Слога Југмагнат, денеска Шкупи, Шкендија Тетово, го имаме Вардар. Значи, овие се синоним, да не го забравиме екипата на Пелистар, кои секогаш имаат во нивните редови, нема само православни. Имат и муслимани, имат и католици, што значи дека токму една таква хармонија меѓу младите допринесува да истите тие клубови имат и добри резултати. Колегите спортски новинари ми раскажаа интересни моменти за мојата тема. Ми се поставува дилемата, дали од секогаш било така, како било и во минатото. Сакам да откријам и колку религијата е важен елемент за спортот. Одговорот го барам кај еден од доаените на спортското новинарство. Еден пример ќе ви дадам. Македонија и Англија во Лондон се игра на преварот. 2-2 одигравме. Шакири го постигнува вториот гол. Како македонскиот народ, христијанскиот народ го прославуваше тој гол на площадот Македонија. Како се радува, значи не постои во спортот ни религија, ни вера, ни боја. Во спортот постојат само спортисти. Спортските борилишта религијата ги сваќа како мегдани за надмудрување, надигрување и витештво, а не како мегдани за излив на национализам, иридентизам, насилство, расизам и во последно време тероризам.
и многу од религиозните луѓе се чести гости на спортските мегдани. Тие дават еден повод на каков начин треба ние да се однесуваме и на спортските објекти. Адреналинот треба да го исврлиме. Меѓутоа, адреналинот во позитивна смисла. А што значи тоа во позитивна смисла? Никогаш да не го навредиме противникот. Во спортот не постои непријател. Во спортот постои само противник, кој што треба да го совладаш, и ако те совлада противникот, најголемата благодет е да му подадеш рака, фер плејот, да му честиташ на победата и да му кажеш во шега: веќе знам каде ме победивте, каде идниот пат ќе ве победат. И не случајно овие надпревари сега што ги играат меѓу попови и цркви. И вашата емисија која што ја правите на висина е благовремено дојдена во ова време кога нас ни е потребно тоа зближување на народите. Оставете ја политизацијата и партизацијата надвор. И црквата треба да се одвои надвор од политиката и политизацијата. Барајќи ги сите врски на религијата и спортот, дознав дека во големите државни спортски успеси важна улога имаат спортисти муслимани. Посакав да поразговарам и со нив. Вели Мумен е еден од нив. Со задоволство ме покани во неговата боксерска академија, каде тренираат млади од сите верски определби. Религијата секогаш битна во спортот, значи секогаш имаме почит едниот кон другиот, без разлика од која вероисповед или која религија е. Сум боксал со, да не кажам, со секаква религија и секогаш ние сме биле као да сме браќа после тоа. Сите континенти, да не кажам, во цел свет сум боксал, така да секогаш сум бил прифатен, затоа што поради стилот на мојата техника, стилот као Тајсон, така да фајтери во овој спорт многу ги ценат фајтерите. Не дека и техничарите се многу по неценети, ама фајтерите многу повеќе ги ценат во светот, така да и секогаш сум бил коректен и кога бесправно ќе сум изгубил, јас знам така сепак да им честитам. Јас сум муслиман, сопругата моја е христијанка, да немаме никаков проблем околу тие, како што ги можеби не верувам дека, але сепак љубовта тука победила се. Од досега виденото и слушнатото, добивам впечаток за идилична слика, за една нормална функционалност меѓу спортот и религијата. Но никако од глава не ми излегуваат сцените од спортските терени, скандирањата што редовно ги слушам, во кои навредите по верска основа се редовен декор, а неретко завршуваат и со инциденти. Токму поради ова сакав да седнам да поразговарам и со навивачките групи заеднички во една ваква релаксирана атмосфера. Да ми го пуштам и видеото од фудбалскиот надпревар помеѓу имамите на исламската верска заедница и свештениците на Македонската православна црква, да ги слушнат нивните пораки. Сакав и да ги прашам, дали можат религијата и верата да ја остават на другата страна во нивните навивачки активности. За жал, не успеав да најдам соодветни лица со кои можам да разговарам на оваа тема. Но затоа, овие прашања ги поставив на останатите мои соговорници. Односите, значи, во општеството и државата се рефлектираат на спортот. Значи, кога некој сака нешто да злоупотреби, да направи и да постигне некоја цел, тука се навивачките групи кои, значи, се злоупотребуваат. Да допринесеме сите заедно, да имаме фер и коректно навивање. Ние, на жалост, на почетокот негде на 2010 година, ако не се лажам, имаше тенденција да се внесе верско навредување. Меѓутоа, благодарение на медиумите, благодарение на сите оние луѓе кои беа во спортот, тоа се искорени многу брзо. Шкендија минатата година играше купот на работнички, сега играше.
Верувајте, играчите злато на теренот. Демонстрира се што е на убаво, значи, меѓу ним измешани. И албанци, и македонци, и бразилци, се комплет, еден конгломерат кој што сакаш да направиш, не можеш да направиш. Али многу фер и коректно. А во публиката израз. Не може да викаш ти на надпревар, на репрезентација кај што ти играат албанци, мртов шиптар, добар шиптар. А нас ни се најдобрите албанци играчи. Или обратно, исто од албанците такви навреди не би сакал да спомнам. Тука треба над се у ова тема повише да работи и ФФМ, Фудбалската федерација на Македонија, зашто ова е значи многу битна тема, интересна тема и што од оваа тема можеме многу да профитираме, а можеме за жалост и да ја изгубиме, зашто преку овие навреди у првенствени утакмици или у куп утакмици, значи дошла до една голема мржња помеѓу албанците и македонците. Затоа секој треба да си работи за својот клуб и во доброто на својот клуб, на својот народ, на својата вера, за да ги поминуваме овие на што подобар начин. Моје мислење дека вашата емисија води токму кон тоа, значи луѓето да се освестат дека сепак религијата е нешто свето за луѓето, дека не треба врз база на религијата да има навреди. Така да апелирам, еден мој апел до сите спортски навијачи, значи да тргнат религијата на страна кога се тие навреди во прашање, бидејќи сепак знаете луѓето се многу чувствителни на таа тема. Или си човек или не си човек, тука нема разлика верата. Ја така, али нормално дека се чувствуваш многу навреден кога ти навредува по вера. Се надевам дека еден ден ќе исчезне скроз тоа навивање такво, бидејќи стварно многу значи за нас фудбалерите тоа, бидејќи стварно е многу лошо се чувствуваш зашто ти искачаш на таа утакмица, знаеме дека меѓу себе колегите се почитуваме и немаме никакви работи околу тоа. Одеднашка слушаш навредливи работи од публика, тоа е стварно едноставно непочитување на фудбалерите. Верувајте, во Македонија имаме 50 хулигани. Кога го кажеме 50, а тие 50 во секој град носат по 10 или 50.000 млади лица и ги заразуваат. Значи, доколку државата според своите мерки што требат институциите да ги преднат, законите се основно за смирување на целата ситуација. Англија на каков начин ги презеде сите мерки за да го спрети тоа хулиганство, тоа насилство и повеќе не се случуваат. Самата структура, самиот состав на репрезентациите и на екипите може да допринесе да имаме ние повеќе сплотени навивачи, да имаме повеќе поголемиот број на навивачи кои ќе навиват за таа репрезентација или за таа екипа и сите да бидат различни со верска исповест. Генерално е проблемот што не се спроведуваат законите во државата и прописите во Фудбалската федерација на она ниво на кое треба да се спроведуваат. Доколку тоа се постигне, барем во еден добар процент, мислам дека навивачите знаат тоа да го почитуваат, значи не сакаат да бидат излажени, да бидат манипулирани и не сакаат да бидат злоупотребувани. Носталгијата е носталгија по убаво, не по лошо. Ја така ја доживам старата Југославија, бидејќи многу убави работи се случува. Стадионите ни беа преполни тогаш. Се навивало, се испуштало адреналин, се пееле песни, се играле ора. Се сеќавам на многу такви надпревари од поранешна Југославија, бидејќи сум бил присутен и на домашно во југословенско поднебје, а и надвор сум следел надпревари. Тоа било милина да гледаш. Луѓето оде на надпревари само да слушат некоја шега, да се изнасме, да се вратат задоволни, да појдат по сладканици, да се напијат освежителен сок и сето тоа го расправале. Значи, пред надпреварот, кога ќе се одигра овде, например, Вардар со Црвена звезда, уште од средата се зборува за надпреварот, каде ќе се најдат во паркот луѓето да се сретнат, да одат заеднички. Кој ќе заврши надпреварот, без разлика на резултатот, тие уште до идната среда зборуваат за надпреварот. А сега, за жал,
Не можеме да ги однесеме нашите внучиња на надпревар, бидејќи не знаеш од каде ќе долета некоја флаша, некој камен, некоја петарда да го повреди вашето внуче. Кога фудбалерите би се прашале од различна, значи, религија, вие ќе сватите дека тие остануваат во дружба и по завршувањето на кариерата, соработуваат, многу од нив се работат во исти клубови, значи без разлика кој од каква религија е, соработуваат, еден е тренер, другиот ми е помошник, обратно кондицијски тренери, значи сето тоа функционира одлично. Дури има и навивачки групи кои надвор од теренот соработуваат, се дружат, меѓутоа како да ви кажам, значи сето тоа е оптеретено со еден однос. Оној момент кога државата, општеството ќе најде начин, значи да подобро се запознаат тие етнички групи, подобро се запознаат, мислам дека сето тоа лесно ќе се рефлектира и врз навивачките групи, кога се ќе биде со јасни намери, значи и кога ќе се борат екипите за резултат, значи со чисти намери, без задкулисни игри, без форсирање на една или друга екипа, и мислам дека сето тоа ќе се рефлектира без проблеми врз навивачките групи. Ако ја следевте внимателно емисијата од почетокот до крајот, тогаш веројатно забележавте дека кога станува збор за спортот и за религијата, може да има најмалку две поврзувања. Едната е религија во спортот, што не е најсоодветна и може да предизвика и злоупотреба. Другата е религијата и спортот, што практично значи и слободно практикување на вероисповеста, меѓутоа и зајакнување на духот. Но, за да биде комплетна истата страна, и навивачките групи мора да ја разберат својата улога, да ја остават религијата на другата страна. Навивањето и навредите врз основа на верска определба не е ферплей. Останете во добро и следната сабота трагаме по заеднички вредности.